луда и незаборавна забава Aqua Summer Festival 26, 27 и 28 јули. Дискотека Аква Кучани. Три дена неповторлив настан. Пена и колор парти. Забава и музика со познатите. Раста. Гледам те како се рушиш полако, а кога то видим та друшим се ја. Гери Никол. Два Бона, ДНК, Brass Brothers. Познатите диджеи Панчо, Штеф, диджеј Че и други. Целодневна интересна програма што не смее да се пропушти. Карти во предпродажба за трите фестивалски дина 600 динари. Резервирајте на време. Aqua Summer Festival.